Со намалувањето на бројот на заразени лица, ограничувачките мерки се олеснуваат. Министерот за економија Крешник Бектеши, кој синоќа беше гостин во емисијата Клик Плюс, повтори дека на крајот од месецов се очекува да се отворат рестораните кои организираат свадби. Тој исто така нагласи дека дури и ако се отворат рестораните, ќе има протоколи кои ќе бидат подготвени од експерти. Ресторантот е Дасмаве, або ресторантот цилет организуваме агендите тен дришме, дико рет фундите такти моја, або филимите моите та ашаме, та мун та филојна ме пуна, ме сигурин, баста протоколеве та цилет до ти пригадисин еле експертот е фушас, тен варстиш га ситуата епидемиологике, е цила вретја на Македонијина е вериот што дуке ран нумрите инфектуарве. Норемзи Мехмети, подпредседател на Алијанса за албанците, изјави дека владата потврдила во управувањето со пандемијата и дека државната помош за угостителството не дала ефект. Масат пр ндалес чаркулими, осе пр функционими нормал та гастрономиве, хер јан бюлуре, хер јан лешуар, пор нук е шофт кендан ефект në kuptimin e drejt për drejt për parandalimin e pandemisë, sepse numrat e demantojnë të njëjtën, por njëkohësisht kanë tanguar vetëm edhe kanë rënduar edhe më tepër situatën socioekonomike. Ministrot Bekteshi në prashanjeto kolku izgubi ekonomija të dovije meseci dodeka beshe se zatvoreno, prišto mnogu građani na zemljava otidova vo Kosovo na večera, Bekteshi reče deka ne napravile takva presmetka. Според него, граѓаните го искористиле пропустот направен од владата и комисијата, при што иако имало полициски час, оние кои биле на прошетка во Косово, можеле да се вратат во земјава.